На предлог на директорот на Зоолошката градина Скопје, влезот за возрасните посетители ќе поскапи за 30 денари и ќе изнесува 80 денари, а за децата цената на билетот ќе остане 50 денари. Поскапувањето се очекува да се случи од следната пролет, но само доколку советниците во Советот на град Скопје ја прифатат иницијативата на директорот на Зоолошката градина и гласаат за поскапување на билетот. Влезот за деца до 3 години и понатаму ќе остане бесплатен. Како причина за барањето за повисока цена од Зоолошката градина Скопје ги наведуваат низата инвестиции преземени изминатите месеци, како и пристигнувањето на новите животни кои носат нови трошоци. Во изминатиот период, Скопската зоолошка градина го заврши живеалиштето на слоновите, кое чини 400.000 евра, а од септември пристигнаа и двете слоници, Даела и Дуња, кои одлично се прилагодија на условите во зоолошката. Сепак, за нивното секојдневно одгледување потребни се големи финансиски средства. Се доопремува и живеалиштето на шимпанзата, кое исто така чини околу 250.000 евра. Се поставија и грејачи во живеалиштето на нилскиот коњ Буцо, а се инвестирало и во заштитните огради на животните, велат од зоолошката. Портпаролот на зоолошката градина, Тина Мицковска, истакнува дека споредено со останатите европски градови, во Скопје се плаќа најевтин влез во зоолошка градина. Само за компарација, во зоолошката градина во Белград влезот за возрасни изнесува 260 денари, додека за деца 150 денари. Поскапувањето во Скопската зоолошка градина нема да биде толку забележително, но сепак ќе ги олесни финансиските потешкотии за чување на животните, велат оттаму. Ќе поскапува билетот во зоолошката. Што мислите, ваш коментар за тоа? Абе, ја не знам се, тие си имаат потреба своја таму од потребите на зоолошката градина, па дали имаат потреба да се скапуваат. Исто како превозие што се сега, еве, ја ваѓам карта 250 денари, сега ваѓам 280, што значи потребите такви се тие. И не може да дам ја одговор за зоолошката, дали ќе треба да се поскапат или не. Дали посетувате зоолошка градина? Не. Знаете зашто? Затоа што тоа е мачење на животните. Затоа што ние сме будали како народ и сметам дека најдобро животното е да се наоѓа онаму каде што припаѓа, а тоа е дивината. Ќе поскапува билетот во зоолошката градина. Што мислите за тоа? Па нормално е, кога има овци за стрижење, ќе има и волна. Во меѓувреме, интензивно се работи на чистење на живеалиштата во зоолошката, како и реновирање на најстарите живеалишта. Плановите на менаџментот на зоолошката се до крајот на летото да ги донесат и пингвините, а нивното живеалиште допрва треба да се доградува.